Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Само прашај. Кои се условите за добивање на инвалидска пензија? Колку стаж треба да има едно лице за да му следува инвалидска пензија? Како се стекнува право на семејна пензија? Кои се трите столба? Денеска зборуваме за пензиите. Останете со нас, затоа што во оваа емисија разговараме со Билјана Стојанова, директор на Сектор за остварување права во ПИОМ. Добре дојдовте. Благодарам. И универзитетскиот професор Лазар Јовевски од Правниот факултет, Катедрата за трудово и социјално право. Добре дојдовте. Благодарам. На почетокот, како најава, односно вовед во темата, да го погледнеме прилогот на колегата Мартин Пушевски. Значи имам прекрасен живот, имам два дуќани. Не мој собствени, под кирија ми беа. Жената ми работеше таму, тие два дуќани имам две ќерки. Ама се упропасти све. Зоран Василевски живее во Скопско Визбегово. Човек чиј што свет комплетно сурива во 2007 година, кога попад во струга, надвор од работното место, се здобива со тешка скршеница на левото рамо. Тоа комплетно ќе му го промени животот. Од некој кој работел во германска фирма и му се радувал на животот, ќе стане човек кој едва и врзува крај со крај и кој со сите сили се обидува да го оствари правото на инвалидска пензија, битка која грчевито ја води со институциите последнава година и пол. Откако им пишав со 100 специјалистички извештаи дадени, значи они ми даваат извештај дека повторно треба да идам на комисии, повторно треба да идам на ова, повторно на ортопеди, повторно на невролози, иако сето тоа беше подкрепено со целосна документација. Иако, наводно, не сум бил за инвалидска. Сум можел се уште да работам. Викам, луѓе, дали сте нормални? Викам, ја викам, не можам викам да работам. Викам, не знам како да ви објаснам. Викам. А пред две години, пред да идам на комисија, ортопед, доктор, ми бараше пари. Во државна болница. Вика, ја тоа не го работам, го работат други. Вика, ова, вика, јас сум како посредник, демек ово, она, и не зимам ништо од тоа. Значи, ми бараа пари. И тоа не малце, него од 20 до 25 просечни плати. И ја викам, доктор, викам, ја викам, не сум дојден на одека, викам, ова, викам, ја ако имам толку пари, викам, мене не ми треба инвалидска пензија, викам. Еве ги барањата. Една несреќа, ретко кога не оди рака под рака со друга несреќа. Како што вели Зоран, тоа за него била првичната погрешна диагноза од докторот кој го лекувал, па до серијата откази по боледувањето, кога се обидувал да се врати во нормален колосек. Не помагало тоа што има 34 годишен стаж. Значи со статус инвалид и работе во овај во една инвалидска фирма преку завод за вработување, ме запослива како инвалидно лице. Кај што имав многу лоши услови за работа. Зоран работел и во други фирми до крајот на 2021 година, кога здравието почнало забрзано да му се влошува. Значи имам коскоартроза на двата колка, ми се слеа целата болка, имам мишијалгија, целата болка ми се слеа на коленото и сега ми фати и другото колено. Па само што договоривме операција да правиме со доктор Циривири, се деси тромбоза на ногата. Тромб овдека на овој дел на внатрешниот дел. И ми рекоа дека од операцијата мора да се откаже, вика нема теоретски шанси вика да ве оперираме. Нема пари за храна и за лекови. Фрижидерот му е празен. Тешко ја одржува и малата куќа. Со голема мака влегува во бања, мие садови. Неговиот предмет е сега пред Управниот суд, зашто побарал и бесплатна правна помош. Додека институциите решат што со него, овој човек ги пропушта и оние ретки радости моменти, кои баре малку, можат да внесат ведрина во неговиот живот. Не можев да отидам ни на мекици на внуката да си ја видам и да си ја гушнам. Така да не знам што да правам и како да правам, како да постапам веќе. Барам помош од државата, барам да ми се помогне со волку проблеми. Ве молам, помогнете ми. Ве молам. Ве молам.
Ова е само еден од примерите кои што не подсетуваат за менливоста и минливоста во животот, но ние сме овде да дадеме одговори на прашањата кои што беа поставени, но и за, верувам, гледачи кои што ги интересира оваа тема. Господја Стојанова, кои се условите за добивање на инвалидска пензија? Осигуреникот кој што ќе настане општа неспособност за работа, односно преостаната работна способност, и кој што заради годините на старост не може да се преквалификува, остварува право на инвалидска пензија доколку ги оствари следните услови. Ако повредата е настаната за време на работа, односно професионална неспособност за работа, тогаш се остварува без оглед на годините на старост. Без оглед на годините на стаж. А доколку повредата е настаната надвор од работа или по болест се бара инвалидска пензија, во тој случај потребно е да се исполнат одредени услови, односно ако возраста на подносителот на барањето, односно на осигуреникот е 45 години, тогаш треба да има 12 години пензијски стаж. Доколку годините на старост се од 30 до 37 години, тогаш треба да има 30% од работниот век да покрива стажот. А доколку има од 37 до 45, тогаш 40% од работниот век. Се случува подносители на барањето да бидат и осигуреници кои што се помлади од 30 години. Во тој случај, доколку има 20 годишна возраст, треба да има 6 месеци стаж. Ако има 25 години возраст, треба да има 9 месеци стаж. И од 33 до 37 таа граница што е, треба да има 12 месеци работен стаж. Е сега, откако ова е оној законски дел што се однесува на условите за остварување право, постапката во фондот тече на тој начин што се поднесува барање во секоја филијала која што е властена за решавање во фондот. Откако ќе се комплетира оваа медицинска документација, истата се испраќа на првостепената инвалидска комисија, која што одлучува во рамките на својот состав, таа е високопрофесионална, составена од стручни лица, кои што секој од осигурениците на соодветен термин, датум, ги покануваат на непосреден преглед. И склучок од ова се оние осигуреници кои што ќе поднесат барање од некоја странска држава. Во случаите кога се одлучува со присуство на непосреден преглед, се изготвува веднаш после тоа наот од страна на комисијата, кој што подлежи на мислење од ревизиона комисија која е во состав на Министерството за труд и социјална политика. Таму задолжително се испраќаат сите позитивни наоди, а по случаен избор негативните наоди. Откако комисијата, ревизионата комисија ќе го даде своето мислење, често пати може тоа и да не е во согласност со мислењето на првостепената комисија, предметот се враќа на првостепената комисија, која што постапува по забелешките на ревизионата комисија. Откако ќе се заврши таа постапка, предметот се праќа во фондот и оттука почнува во онаа постапка за утврдување на правото. Пред да се донесе решение за остварување право на пензија, се донесува така наречено статусно решение, кое што еден вид е известување за самиот осигуреник дека се стекнува со право на пензија, и во самото тоа го известувате дека треба веќе да му престане работниот однос. Во тој момент, значи, тој се известува дека треба да му престане работниот однос. Во рокот 15 дена, тој треба да заврши со постапката на работа, односно да го прекине работниот однос, да ја комплетира работната документација и повторно да го достави сето тоа во фондот за да се донесе решение за утврдување на износ на пензија. Иако на прв поглед изгледа комплицирано, мора да се поминат одредени процедури, меѓутоа она што го слушнавме во прилогот, а не е првпат, е луѓе да се пожала дека им било побарано пари за да се стекне со инвалидска пензија. Дали сметате дека има недостаток, законски недостаток, законски контроли, не знам зошто ни се случува ова и колку се, имате ли некаква статистика колку се овие точни податоци? Знаете што, во однос на сега правната платформа, правниот систем, и она што го кажа господја Билјана, ние релативно имаме добри, квалитетни одредби, одредби кои што имаат одредена постапка, уредено, и се знае како треба да тече сето тоа, секој кој надлежност има, во кој дел, каде треба да постапи, така натаму. Но теоријата, односно законот, тоа што е ставено на хартија, и праксата,
многу често кај нас, за жал, не се одвестуваат едно со друго. Во контекст на моите анализи, кои што ги правам во однос на пензискиот систем, потребата од реформа, практичните проблеми со кои што се соочуваме во Македонија, дефинитивно аспектот на корупцијата е присутен, дефинитивно. Ова го говорам не од десктоп анализи, туку од директни интервјуа, директни разговори со луѓе, со осигуреници, со осигурени лица, со вработени, со идни или сегашни клиенти на фондот и на други институции кои што остваруваат права. Едно е тоа што законот го пропишува, за жал, сосема е поинаква праксата и луѓето се револтираат, се обесхрабруваат, доаѓаат на размисла сега во конкретниот случај кога бараат права за инвалидска пензија. Тоа е веќе една навистина ситуација која што е навистина задира во делот на битисувањето на оној човечлук со кој што секој од нас треба да го има, и затоа и државата тука настапува со одредени права, со одредени мерки и така натаму. И сега тука, ако во тој дел ние не покажеме зрелост, односно што велики народски киксираме, дојдеме во ситуација да луѓето се соочуваат со голем број проблеми и предизвици за реализација на одредени права, тогаш навистина тоа е се шири буквално како еден вирус, како една епидемија во целото општество, и се создава една негативна атмосфера. Дури и вработените службениците во институциите, еве од каде што доаѓа господја Билјана, ако најпрофесионално извршуваат својата работа, а една карика која што е можеби поврзана со системот не функционира добро, се побара, како што спомна господинот, одредени пари во рамки на одредена медицинска установа, тогаш целиот систем ви се руши, разбирате? Јас имам многу прашања на оваа тема, меѓутоа во оваа емисија даваме простор на прецена граѓаните. Јас предлагам да го погледнеме вториот прилог на колегата Мартин Пушевски, каде што граѓаните ги прашуваат гостите во студиото. Кога ќе тропнат на врата, не добиваат помош. Кога ќе имаат среќа некој да ги прими, не завршуваат работа. Граѓаните мака мачат да добијат услуга од институциите, а кога нама се остварувањето на право на инвалидска или на семејна пензија, тогаш се чини дека на проблемите им нема крај. Се отвораат и сериозни сомнежи за незаконско постапување. Како сака на кај? Доека не платиш 5000 евра да ти дадат тоа, јас сум инвалид исто. Платив. Луѓето со количка ги носат, не им дават инвалидска пензија. И каква... Тоа не е. Тоа катастрофа е. Во случајот на Зоран, прашањето е прилично јасно и едноставно. Барам од инвалидската комисија и од управниот суд да ми дадат образложение зашто и по кој основ они не ми дават инвалидска пензија, иако имам 34 години работен стаж, иако сум од 2009 година како инвалидно лице се водам под член 2 од трудов инвалид. За инвалидска пензија има многу недоволно објаснети работи. Како се стекнува во право, колкав треба да биде стажот, возраста, бидејќи, освен диагнозата, улога во пресметките игра и тоа колку години си бил работно активен. Дали инвалидноста настанала како последица на работата, кој и како ја прави проценката? Ако се кај работиш, ако се повредиш, неспособен за работа, комисија иде да те приледа што треба, и тогаш добиваш инвалидска пензија. Многу прашања има и за семејната пензија. Како се стекнува ова право? Кој и под кои услови може да ја наследи? Дали децата или внуците? Колкав треба да биде стажот, па и дали следува семејна пензија ако се живее во вонбрачна заедница. Дали можат моите деца да наследат, пример, мојата пензија? Многу прашања, нејасноти, недумици и сомнежи имаат граѓаните за условите под кои одредено лице може да се стекне со право на инвалидска или семејна пензија. Ова е јасен сигнал дека институциите мора да бидат потранспарентни, но и подостапни, да не ги препраќаат граѓаните од шалтер на шалтер и така во круг, се додека комплетно не се загуби довербата во системот. Голем дел од прашањето околу инвалидската пензија, мислам дека разјаснивме во првиот ден. Дел конкретно за Зоран, верувам дека ќе се заангажираме сите да провериме што е со неговиот случај и зошто е одбиено. Меѓутоа, оно што го слушнавме во вториот дел од прилогот е нејаснотиите околу семејна пензија. Како се стекнува семејна пензија? Кој може да ја наследи? Семејната пензија
е право кое се остварува исто така во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Право на семена пензија имаат брачниот другар, вдовец, вдовица, децата родени во брак, надвор од брак за кој што се грижал осигуреникот, посвоени деца, внуци, родители, значи разведен брачен другар ако со судска пресуда му е досудена издршка. Условите се различни. Вдовец, вдовица стекнуваат право на семена пензија по навршување на 50 години од својот живот. Потоа, вдовецот или вдовицата, како што кажав, доколку по разведениот брак има судска пресуда, со кое што е досудена издршка на едниот од брачните другари, и тој има право на семена пензија. Има случаи кога вдовецот или вдовицата е неспособна за самостоен живот и работа, и во тој случај имаат и пред 50 години право на семена пензија. Децата стекнуваат право со самото школување, значи најдоцна до 26 години возраст. Децата имаат право додека се, како што кажав, на школување. Од друга страна, ако се неспособни за самостоен живот и работа и таа настанала пред смртта на родителот или настанала во рок од една година од смртта на родителот, во тој случај се стекнуваат со право на семена пензија. Семена пензија стекнуваат и оние лица кои што се одредени како инвалидни лица согласно Законот за социјална заштита или вработени во заштитни друштва. Меѓутоа, условот е тие да не се во работен однос. Доколку се во работен однос, тие може да стекнат право по престанокот на работниот однос. Другите, значи, најчесто корисници на семена пензија се оние директни наследници, а потоа доаѓаат на ред оние посвоени, непосвоени се извинувам, посиноци, внуци, исто така и родителите на осигуреникот имаат право, меѓутоа тие треба да имаат навршено одредена возраст. Тоа се 50 години возраст за 55 се извинувам години возраст, или ако се неспособни за живот или се инвалиди тие, можат и пред навршување на 50 години возраст. Со вас би сакала да зборувам за нешто што го споменавте во првиот дел од емисијата, односно во вашиот одговор, а тоа е реформа на пензискиот систем. Сметате ли дека му е потребна и за каква реформа зборувавте? Па апсолутно сметам дека на пензискиот систем кај нас му е потребна реформа, и тоа во два аспекта. Првиот аспект е во однос на неговата финансиска одржливост, односно треба да се земат анализите кои што веќе се правени во Македонија во однос на ова, да се надоградат евентуално, да се збогатат со некои нови податоци, информации, а имајќи ги во предвид аспектите и новите тенденции кои што се случуваат и во делот на демографските процеси во Македонија, и во делот на невработеноста, и во делот на трансформацијата на работни места преку дигитализацијата на самиот труд, така да сето тоа влијае на пензискиот систем и на линија на овие анализи кои што велам веќе и постојат, но треба само малку да се доработат и да се има добра волја да се земат во предвид, да се изанализираат. И во контекст на тоа да се види во која насока ќе се движиме ние во следните 5, 10 и 15 години во однос на финансиската одржливост на самиот систем. Знаеме дека системот финансиски е на линија на одржливост, константно е во одреден дефицит на финансиски средства, тоа не сам годиниве, децениве наназад. И во однос на промената на самата структура на население во Македонија, која што рапидно, радикално се менува, како податок, можам да ви кажам дека минатата година, на пример, повеќе од 5000 деца помалку се родени во Македонија од претходната година, само минатата 2022 година, огромен број на луѓе се иселуваат од Македонија, и сето тоа влијае како притисок и како една нова, би рекол, константа на самиот пензиски систем и неговата финансиска одржливост. Со односот, нели, помеѓу оние кои што се корисници на пензија, кои што работат, константно се зголемува, и сето тоа врши притисок. Тоа е едниот аспект на кој што ние мораме, сакале не сакале, да го решаваме. И вториот дел од реформата, кој што според мене исто така е нужен
нужен, неопходен и не ни е оставен на избор, туку мораме да го решаваме. Тоа е токму ова што зборувавме во првиот дел и што вашите почитувани гледачи како свои видувања, свои проблеми, свои насоки го кажа во теков на емисијата, а тоа е функционалноста на системот со целосна елиминација на коруптивните дејствија. И според мене овој втора реформа е поприоритетна и релативно побрзо можеме да ја изведеме, затоа што треба само добра волја и примена на одредбите од КЗ, од казнениот законник, да има одговорност да имаат оние кои што вршат кривични дела и во контекст на сето тоа да се сака да се постапи судовите и јавното мнозинство да си ја бркаат својата работа. Од оваа емисија произлегува бајаки заклучоци, би рекла, нешто што може да им биде сумирано од корист на гледачите, предлагам да ги погледнеме заклучоците. Старосна пензија стекнува осигуреник со навршени 64 години за мажи и 62 години за жени и најмалку 15 години пензијски стаж. Првиот столб од задолжителното пензијско осигурување е организиран според принципот на тековно финансирање, што значи дека сегашните осигуреници плаќаат за сегашните пензионери. Висината на вашата пензија од првиот столб ќе зависи од должината на вашиот работен стаж, висината на платата и полот. Вториот столб на задолжителното пензијско осигурување е врз основа на придонесите и идните пензијски надоместоци што ги остварува секое лице и ќе зависи од висината на вашите средства на вашата индивидуална сметка во задолжителниот пензијски фонд. Третиот столб е доброволно пензијско осигурување врз основа на капитализација на средства на доброволна основа. Во случај на починат член во семејството, семејната пензија се исплатува од Фондот за пензијско и инвалидско осигурување. Парите од вториот столб може да се подигнат и еднократно од сметката на починат како наследство, но при тоа износот на семејната пензија која ќе се добива од првиот столб ќе биде намалена за износот на подигнатите пари од вториот столб. Право на семејна пензија имаат брачен другар, родители и брачен другар од разведен брак, ако со судска постапка е утврдено правото на издржување. Вдовец или вдовица стекнува право на семејна пензија, ако до смртта на осигуреникот има наполнето 50 години. Дете стекнува право на семејна пензија до наполнети 15 години, а ако е на школување, до 26 години. Право на инвалидска пензија има осигуреникот кај кого ќе настане обшта неспособност за работа, а не може со професионална рехабилитација да се оспособи за вршење на друга соодветна работа. Инвалидска пензија се стекнува ако инвалидноста е причинета на работа. Ако е причинета надвор од работа, при што осигуреникот има меѓу 30 и 37 години и стаж за 30% од работниот век, и ако инвалидноста настанала до 20, 25, односно 30 години од животот и, соодветно, осигуреникот има најмалку 6, 9, односно 12 месеци стаж. Се враќаме во студио, чисто колку да одјавиме. Јас ќе ви се заблагодарам што бевте гости на оваа тема. За крај слушнавме многу обвинувања, може би не толку кон ПИОМ, колку кон целата, сите луѓе вклучени во процедурата, комисија и така натаму. Што ќе ми кажете за крај? Само можам да кажам и да ги потикнам сите тие кои што имаат обвинувања спрема фондот или било која спрема институција за мито, корупција и што и да се обратат на соодветните институции да го пријават тоа. Така, значи ги охрабрувате да... Секој да пријави. Апсолутно. Ви благодарам, професоре. Само една порака, еден голем поздрав до сите граѓани, сите гледачи на вашата емисија и пораката е дека дојде време кога мораме да градиме систем кој што ќе биде по мерата на македонскиот човек, на македонскиот граѓанин, затоа што едни со други сме поврзани и едни со други мораме да си помогнеме и мораме да изградиме функционален систем во сите аспекти, но пред се во однос на владење на правото. Јас ви благодарам. Се надевам дека ќе одговориме на Зоран, кој што го имавме во прилогот. Со мојата гостинка рековме дека ќе се заангажираме да ги најдеме сите податоци за да добие соодветен одговор. А за сите вас кои што ве засегаш оваа тема, се надевам дека поприлично добивте одговори за сите нејасноти. Ви благодарам што бевте со нас.